малата во Македонија. Алданци. Селото Алданци се наоѓа во источниот дел на општината Крушево, сместено недалеку од регионалниот пат, помеѓу Прилеп и Крушево, а незиниот атар се допира со подрачјето на општина Кривогаштани. Со оглед на тоа што се наоѓа во нискиот дел на општината, селото е рамничарско, на надморска височина од 645 метри. Од градот Крушево е оддалечено 11 километри. Селото се наоѓа под градот Крушево, во долината на Норовска река, која е лева притока на Црна. Долината нуди услови за земјоделство, додека високите падини служат како пасишта, а повремено има и шума. Алданци е озбиен тип, поделено е на 3 мала: долно, средно и горно мало, а малата се составени од роднински куќи. Западно од селото се наоѓа возвишението Кале, кое во минатото било утврдена населба, а денес се останати само рушевини, односно темели од бедемите. Пониско од Кале се наоѓа Кула, каде никогаш престојувала турската стража. На местноста Стари Дол се забележуваат остатоци на куќи и гробови. Селото се споменува во турските пописни тефтери од 1467 и 68 година, како дел од Прилепскиот вилајет. Под името Халданци имало 25 семејства и 4 неженети, сите христијани. Подоцна, христијаните од ова село биле населени во блиското село Годивља. До 1800-тите години селото било христијанско, словенско село со 60 куќи. Тогаш се нарекувало Стари Дол. Во селото се наоѓала црква и христијански гробишта. Кон крајот на 18 век или почетокот на 19-тиот, во Алданци се населиле 4 муслимански семејства. Како се доселувале муслимани, христијаните се иселувале од селото. Тогаш се случила и промена на името во Алданци, изведено од албанци. Поголемиот дел од македонците, 40 куќи, се иселиле во соседното полско село Кривогаштани. Први муслимански доселеници во селото биле Мистирлиовци, Дибрановци, Оџевци и Костењевци, кои говорат албански. Потоа се доселили други муслимански родови. Во 1912 година селото било запишано како албанско село со 55 домаќинства. Според последниот попис од 2021 година, во селото живееле 442 жители, од кои 5 македонци, 429 албанци и 8 лица без податоци.